Radio Gulabari. Radio Gulabari. Почитувани слушатели, денеска ќе ги чуете и ќе имате шанса да видите кои се гулабарите, што прават и зошто се Радио Гулабари. Сето ова е во склоп и во интерес на македонската заедница во Австралија, значи со австралиските Радио Гулабари. Ферман дојде ќе нам од Мелбурнен, раз попите дженем да се гонат, раз попите джанам, дженем да се гонат. Ами доста ли, доста? Да се гонат, ајде, ја сакам да кажам почитувани слушатели, добро дојдовте во Радио Гулабари, ти одма да се гонат, па нека се гонат. Е, гулаби, па ја треба да се гонат. Бели. Немам гулабарник, ама сум голубар. И сега, почитувани слушатели, сакам да кажам дека еве тука, ќе ви кажем рекламни пораки, ние гулабарите. Тога не служате ли, доколку сакате најубавите гулаби да ги одгледувате, јавете се во живинарската фарма во, во Стари Крај таму. Тие не ни платија ништо, ама ни, ние нема да ги рекламираме, ама тие по-добро да бидат гулабари, толку од нас. Гулабари! Гулабари! Еве, почитувани слушатели, кафе јави, јајца сега ќе ви отпеат, кафе јави, јајца, јајца, кафе јави, јајца ќе отпеат тука со Тодор Гавранов е тука и тој има компонирано песна, специјално за него за фестивалчиње, таму си делат пари. Тодор, кажи ни, шо ќе ни отпе онај пот? Аз, Тодор Александров Гавранов, искам да чуете оваа хит песна на овој наш голем доајен, како што го нарекува, да видите каква песна прави. Ајде да чуеме! И вие верни бугари, љубов да водите, сичкото македонци да ги асимилирате. Лили, баш така, а бе, знаеш што, ова е голубарска емисија и сите сме ние голубари. Аз, Тодор Александров Гавранов, не сум голубар и овој композитор не е голубар и сите сте вие голубари. А знаеш што, оно и ќе доаѓа, Миле ќе доаѓа после Нова година. Ах, судови ќе има! Сајбирија ќе ве прати! Сајбирија! Тој сега рече дека сите гулабарите ќе не среди и дека нема да остане ни еден од нас. Аз, Тодор, ќе останам најголем голубар! Во Сајбирија! Тоа, јас, сичко да знаат дека ќе бидам и сум бил и ќе останам најголем голубар! Почитувани слушатели, чест ми е да ви кажам дека од јануари месец 2007 господинот Миле пак ќе се врати во Сиднеј. Само да ви кажам дека целата таа ситуација што беше со него настана поради оној, како да го наречеме, колбас водител. Тој го насаска нешто да реши против мене, во војна, меѓутоа нека ви биде пример дека се пак сме смирени, дека, дека во најдобар ред се извинивме и на големо ниво си ги простивме така нападите што си ги кажавме еден со друг. И на здравје нека име на голубарите и да видиме дали господинот Миле ќе сака да каже нешто. Ало? Да? Не сега? Не. Добро, кој ќе дојеш? Значи, после Нова година. Значи, дефинитивно дојеш во Сиднеј. На здравје, голубари. Така тој обеќа. Јас не ветувам ништо. Тој така рече. Пријатно од мене. А сега да видиме уште некој голубар дали има. А сега, почитувани слушатели, да видиме кој имаме на линија. Пак е попаѓот, кажи. Ама не смееш само да кажеш на титулата да не тужат, затоа што тешко нас и тешко на станицата, тешко тебе, тешко на народот.
най-почитуван, най-реален и най-возлюбен. Мой единствен приятел, що не ме дава на суд. Господин само не Дьоски, глобарите постоеле и за време на Деноноета, и после Деноное, и Деноное ги пренесе глобите, така че само ще имаме глобари. И може би сме ние жицата, не е важно, важно е това. Треба църква да имам аз и треба пари да се соберат. От картони да ви дай ми църква да направите, за да довари. Е така, затоа што знаеш како одат работите. Без пари нема правда, нема Бога. Има Бога. Браво, браво. И како им го кажа, како им го тресна, Лили, ова е венерично заволување. Мамијаци едни. Ајде, пријатно. Пријатно. Ете така, почитувани слушатели, да видиме сега за на крај дали има нешто да се каже од срце или да се отпее, како сакате. Нека се отпее, ајде. Ајде, ајде. Ей, гулаби, гулаби бели, мир да е нисел свет, а голубарите овде во Сиднеј, ќе ги научиме најскоро на ред. Браво, брисинко, да браво. Се научат еднашка за себе. Браво, така, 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 така. Така, така да на здравје, нека им е гулабари да, едни, видат. Нека се гунат, и треба. Да не ги гледаме поеќе. Ете така, почитувани слушатели, додатно до крај и има многу глабари, ќе ми треба 2 сати да не ве изгнева многу, меѓутоа тоа е основата на глубарското гнездо и се надеваме дека овие глубари не можат ништо понатаму да сторат нешто полошо, до најлоша сторија, ша сторија и епитетот глабари вечно ќе им стои. Пријатно. На здравје, глабари, на здравје, нека ви е сега.